почитувани пратеници, почитувана македонска јавност. За прв пат во мојата парламентарна кариера мене од партија ми дадоа да прочитам говор, и тоа другарите сограѓани на номинираниот кандидат за претседател од Струга, и ќе го прочитам изворно на струшки дијалект. Друже Јовче, златна рипка да фатеше во езероно, немаше да ти текнит дека некоаш во животот ќе беше спикер на парламенто. Уживај, другар, наредни 100 дена и прај се ко фараон бетер од Таљат. Ко ќе се вратиш в Струга со празно сиви, а полни џебои, рипката не му ја давај на шерифон Мерко од ДУИ, заше на црна листа во Америка. Пушти ја во езероно, нека ја фатит ВМРОецон Пецак од Охрид, него ќе му требит, заш многу местит тендери. Тоа е, брат, шибај и све нај-нај, ич да не ти чуе.